Што беше поривот за да пробаш да влезеш во политиката? Знаејќи дека ти си музичар, оформен и карактер и човек и како, што ти требаше стварно да се влезе во едни такви води? Кои, знаеме сите дека политиката е, како ја викаат, најстариот занает. Па види се една работа. Јас ги поминав деветте Дантиеви кругови. Никој, многу малку од луѓето ги имаат поминато тие кругови. Тоа значи дека кога ќе влезете во политика, ви го вадат цел прљав веш. Да. Јас влегов 20 дена во политика и ми најдоа точак кој го возам на трки. 12.000 евра. Од 12.000 евра, кој уствари кошта 2600 евра. Мислам, јас сум го платил толку, а на Васко Ефтов му го продав за 1500 во емисија. Едноставно, да останете чист во кампања од 20 дена кај што ве напаѓаат двата мастодона големи политички партии, а при тоа да немате максимална поддршка од партијата со која сте се договориле дека Вие бевте кандидат, тоест ти Не, јас бев самостоен кандидат со поддршка од Левица, значи, да. И тогаш и сега кандидат сега, да, јас ќе останем независен, но Бранко, од сега што веќе не е во Левица, дојде и кажа: „Ајде да идеме заедно на избори.“ Тоа е, јас, тој ни е посинок, иначе повторно е поврзано со моторџиството. Татко му почина и беше член на нашиот мотоклуб Букефал. И ако читаш, не знам дали тука позади пишува Букефал ЖР, Жарко Ристов, а он е Бранко Ристов. Дојдоа со Апасиев, седнавме, направивме некаков муабет и викам: „Ај сега со децава ќе одиме, ќе си играме мижи деца, окей.“ И успеавме да добро соработуваме во еден дел, во другиот дел, каде што они ниту имаа искуство, ниту знаеа како тоа се прави, некои правеа некои кардинални грешки. Мислиш дека тоа те кошташе победа? Не, не, мене не. Ние немавме шанси да победиме, но имавме голема шанса да направиме за нив уште најмалку два советника. И јас едноставно влегов да го набркам Шилегов од политика, бидејќи он ја направил Македонија конечно горда со Дино Мерлин на плоштад и ние сме станале европска метропола и на вистина таква глупост во животот не можам да си простам и на едно место ми кажа: „Што се занесуваш бе ти?“ Ја на заебанција кажав, на зафрканција кажав во Скопско ехо дека ќе се кандидирам. Значи, се уште немав тогаш. А од кога ми кажа: „Овој што се занесуваш?“, му викам: „Ќе ти избркам од политика за сите времиња.“ И тој од Карпош? Каде е сега? Не, не, тој не е од Карпош, тој е од Бутел. Он е сега доселеник во Карпош и сам си градеше тоа што си градеше таму. Тој е на улицата скоро Мексичка, блиску Владко Стефановски. Тој е дошљак. У маало. И ако ти била целта тоа, па успеа, не стана он градоначалник, но не знаеш кој е, дали не стана, требаше и да се каеш, може би, што не стана. Не стана он градоначалник, Заев даде оставка и некои работи добија друг тек. За жал, за жал, за жал и за голема жал, тоа не резултираше на крај со резултат, него со уште покатастрофален кандидат. Кандидат, не, завршница. Градот е прљав, све е наопаку. Ништо. Имаше напишано во еден од твоите статуси дека ти си помогнал на градоначалничката, она заборавила. Не, никогаш таква работа. Ниту сум ми помогнал, јас. Во една од емисиите дебатни сте се договориле да го напаѓате. Никогаш. Она беше цело време позади грб. Ако со некого се договаравме да си играме мижи татара со Шилегов, беше Торчевски и Бени Шакирија. Значи, она апсолутно седеше по страна и ќутеше мудро, а ние го тепавме овој до изнемоглост. Сите дебатни. Да, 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 да. И ме затворија во одреден момент на една емисија кога видов дека престанаа да ми играат по телевизиите и по она, по наредба, нели, на големите партии. Едните медиуми, па другите медиуми, прекрстив затоа што во весникот Фокус интервјуто кое го имав меѓу првите од седум страни, во наредниот ден по рейтинг листа 9,8% ми рипна рейтингот. После емисијата на Васко Ефтов? Не, не, ова е после интервјуто, па после уште толку се качи. Значи, и ова ги унареди и едните и другите и ме затворија во сите можни медиуми. И тогаш употребив еден герила маркетинг трик на дебатата на Македонска радио телевизија, на последното прашање кое јас и го кажав на новинарката, ни го постави, за кого би гласале доколку не бидете вие избрани, нели сите викаа, не знам, не ја знам програмата, ја викам за Шилегов. А при тоа во самата емисија 20 пати го напаѓав, рафално го стрељав. И после почна, еве го тројанскиот коњ, ово, она, ама ме дигнаа у воздух, ме пишуваа сите медиуми од ВМРО. Така беше. И после тоа ме викнаа во повеќе телевизија да дам образложение. Јас уопште не зборував за тоа дека ќе го поддржам Шилегов, него си кажував дел од програмата. Па после два дена кажав, по голем притисок на ВМРО, решив да ја поддржам Данела. Па после овие комуњариве од нивните медиуми почнаа да ме напаѓаат таква, ваква, и овие другите почнаа да ме викаат на медиумите да одам да бидам гостин, па си ја кажував мојата програма и така за без пари си направив кампања. Со 850 евра успеав да кажам се што имам да кажам. И јас ви тврдам дека доколку тогаш бев избран за градоначалник, дека најмалку 50 до 60% од програмата ќе беше реализирана. Еве, сега гледам, го пуштиле она селоно горе. Да, на Водно. Пантелемон. Пантелемон. Таму мојата замисла, па јас се чудам, се смеам, се газев од смеење. Ја ќе се појавам негде после два дена, ете ти го Стевчо, ќе се натрти, ете ти ја Данела, ете ти ги сите поред, се редат. Значи, ја кај што ќе мрдна, ете го Шилегов, сите се редат. Мојата програма за горе беше дека тоа треба да биде културно-уметнички центар, во кој ќе има сликари, музичари и поети, и кои секој петок и сабота ќе прават програма, а за тоа државата ќе им обезбеди место каде што може да вежбаат, каде што може да творат. И тоа ќе биде еден така наречен културен хаб, кој ќе ротира со години. На пример, оваа година ќе биде Меморија, другата година ќе биде, што ја знам, Last Expedition, третата година ќе, значи, цело време да флуктуира една уметничка приказна, се ова па го фрлија на бизнис. Сега има јадење. Сега па има јадење, па нема врска. После смешно во кампањата беше кога видов дека се нацртија тамо, викам, ај да видам и овдека што ќе кажат, се нацртав пред Купром фабриката. Не знам дали знаеш во Хром. Не постои, мислам. Не, Купром, така се вика местото, ама тоа во Словенија има такво место, во Будимпешта има такво место, во руина од стара фабрика се направени голем дел на културно живење на младите, во организација на младите. После два дена, еве ти ги нацртани пред Купром, е. Значи, се газев од смеење како нема смисла, има толкави тимови, толкави лидершипи на кампања, а они само правеа копи-пейст на тоа што ние го правиме. И со Луна паркот беше тука некаде? Со Луна паркот беше уште посмешно. Го монтиравме Шилеов кај што збори, нема да правиме Луна парк, нема пари за тоа, нема она донесена одлука со седница заедно со ВМРО и со СДС. А од кога ние излеговме со цела програма за Луна паркот, дека ќе има ролер костер лево десно, он искача, вика, ќе правиме Луна парк. И ја викам наредниот ден, ајде, сега ќе, викам, ние тамо ќе направиме ролер костер, ќе направиме, и сега набројувам многу од овие адреналинските спортови, работи што сум ги гледал низ свет, он сигурно не бил ни до Маџари, еве, за таква работа. Мислам, или не го интересирало, пошто него друго го интересира. До 0,50 грама, после тоа колку ќе потроши, не знам. И он наредниот ден излегува и вика, ние ќе направиме адреналински парк во Луна паркот и ќе го донесе ролер костерот. Не знаеше да го изговори тоа како што треба. После наредниот ден му кажав дека ќе направам голем аквариум. И тоа нормално више се зафркав. Пошто ќе направам голем аквариум. А он кажа морски риби, јајкули. Морски риби, јајкули дека ќе донесе. Мислам, стварно, како да ви кажам, перверзно до крај. Една од најбитните реално проекти кои јас ќе ги направев со сигурност доколку бев градоначалник, тоа ќе беше во Кисела вода расадник, таму ќе направев ботаничка градина и тоа, за жал, пропадна. Така пропаѓа, да, штета. Целото тоа изгоре. Значи, го изгоре, а валјда ќе градат па нешто. И, значи, многу од овие работи што ви ги кажав ќе беа реализирани, пошто за тоа не треба милионски суми. Ќе имаше, али, му тепа оној еден идиот што му беше шеф на кабинет на Шилегов, зашто сум кажал дека треба ВЦ да има на кеј. На кеј, мислам, основно човеково право е да не иде да се крие у грмушки за да може да изврши нужда, а тамо дневно флуктуираат измеѓу А тоа мириса, 2, 3, 5, 10 илјади луѓе. Пошто они не ги користат тие места, не, нема други представа зашто јас сум говорел, и они се ругаа со тоа дека, како беше, вецеата демек ги испунила, уште не знам што да се направило и ќе сум можел слободно да умрам. Така велеа. Да, така викаше оној Наумовски или како се викаше, појма. Не им ги памтам ни имињата на тие злотворија. Катастрофа. Добро, би сакал да те запрашам, знаејќи дека се кандидираше за градоначалник пред 4 години, кажи ми, еве, сигурно дека си се распрашал, си видел како што функционира, знаеш што можеш да направиш, што не можеш, знаеш како функционира општина и така натака. Толку ли е хватна физика да имаме барем еден, ако ништо друго, еве, чист град, на пример? Зашто? Не, кој е крив сега, на пример? Зашто ѓубрево не се? Се вика, има една српска песна, зар е важно кој е крив, градот е прљав и све е срање. Извини на последниот збор. Не, да нема вика овие. Ма не, ама, дечко, нема ве што да вика. Нема што да вика, или праиш или не праиш, нема што да вика. Она смени 11 директори на тие претпријатија. На секои 2 месеци ги менаш. Значи, 2-3 месеци. За што зборуваме? Не е дека овие од ВМРО Па така не праеле проблеми, кои ти, кои, и тоа не, и тоа е точно. Ама ти сега треба, брат, тебе те стаиле тука на жешката столица да ги решаваш проблемите, а не да ги правиш поголеми проблемите. Па да кажеш кој е криминалец. Сите се криминалци. Нема еден што не е криминалец. Сега прашање кој е помалку и кој е повеќе. Значи, ама ти ако се нафатиш да правиш одредена работа, треба да ја завршиш. Не можеш да поминеш туку така, нели? Овој вика за мене дека не сум убав. Па исчешле се, дотерај се, направи фризура, пробај, направи пластична операција. Не можело да се среди во град. Ова што го направија со спортот, да не правиме муавет, мислам. Срам и живи. Еве ние како клуб, еве и тебе официјално да ти кажам дека се кандидиравме за Меритум организација на Фимрели, ова европското што го возиме ние секаде. Сите оние што имаат значки, другата година ќе бидат наши гости во Струга и во Охрид, сигурно ќе бидат преку 200. Одлично, да. И после тоа се продолжува за Грција и доколку оваа година го направиме, а сигурно ќе го направиме тоа кој што треба, не наредната, понаредната година, главното Фимрели на кој има преку 3-4 илјади мотори, тоа значи околу 5-6 илјади луѓе ќе бидат во Македонија. Ќе се Еве туризам. И, ама треба да направите нешто за да може да ви го дадат. Ние сме најброен клуб кој веќе пета година поред е надвор од балканските простори е најброен и со најмногу километри. Со наши пари, банка државата не ни дала. Не ни треба. Сте побарале, ве одбиле ли? Не сме побарале, не не одбиле, затоа што на крајот од денот, наместо да се печам као куштер у Грчка на море, ова ми прави сосема друг филм. Не е дека нема да одам 3-4 дена, 5 дена. Ама ова е нешто што е неспоредливо со Во кој смисол? Со моторот, сам си со себе? Све, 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 све. Не може да се опише тоа чувство на задоволство кое го имате стаен во кацигата со својот ум и со Бог. Интересно. Еве, за крај сакам да те запрашам, дали се согласуваш со она мисла на народот, каде што вели народот е во право и кога греши? Во однос на политиката, на пример, или не си баш? Па не им оставиле избор, бе, друже, на народот да може да... Еве, ја тогаш бев избор и сите се каат, секој ќе ме сретнат, абе, како не гласавме, не притиснаа од партија тогаш за ова, бе, не притиснаа за она. Абе, ти може да те притисне тебе, човек 50, 60, 70 години, да не размислува со своја глава. И резултатот е таков. Каков што е. Сега си многу ме прашуваат дали ќе се кандидирам за некој, дали ќе давам поддршка за него. Немам намера, имам три книги почнато да пишувам. Со меморија имам пет проекта почнато. Значи имам амбиција за ова, за Фимрелито да го направиме. Ја имам уште за 10 животи што ќе правам, зависно од дедо Боже кога ќе ме викне на нова задача горе. Значи, јас имам планови за милион други работи, се бавам со овие. Ако некој ме изнервира и ме извади од кондури повторно како ши лего, ќе помине исто како него е. Тоа можам морално, материјално и кривично да ти тврдам. Ќе се кандидираш повторно? И тешко тој што ќе проба да ме направи повторно магаре. Повторно магаре. Значи, Петре Шилегов пробал да те направи магаре. Па, кога ќе кажам пробал да те направи магаре, не во прав смисол на зборот, него ај ти што се занесуваш. Така, така. Ќе беше, он што е повеќе од мене, што има направено повеќе од мене за Македонија и за било што, само има поише други работи направено, ништо друго. Јас за Македонија сум бил, сум и ќе останам до крајот на својот живот. Потребна е во Македонија трета партија? Па има би и трета и четврта и 500 партии има. Ама, првиве две се на власт, си се мењаваат, нема никоја трета што може да. Па тоа нема никоја трета што не се договараат меѓу себе. Трета постои, но народот некако не ја гласа. За која партија сега зборуваш? Па има многу. Не дека. Е, па рече трета, сега кажи, ајде слободно да видиме, па да дискутираме ако. Демократи, значи, знам, Левица, има многу партии, не е, на пример, една партија. За сите можеме да разговараме зошто тоа не функционира, пошто се привезок на одредени од овие двете големите. Многу просто е тоа. Мислиш дека сите се привезок, сите партии? Па, на еден начин да, не сите. Има некои изблици од моменти на моменти, но тие изблици не се со мудрост составени, него се составени од грешките на другите, не од квалитетот на тоа што ти како програма и како цел го правиш. Едноставно, овие грешат, ти ги тепаш цело време по нивните грешки и добиваш поени и добиваш одреден број гласачи. Ама тоа е одреден квантум на гласови. Кога ќе го исполниш тој одреден квантум на гласови, нема да можеш напред да одиш. Компромисот во политиката е, уствари, дипломатија. А тој компромис со луѓе кои многу малку се со животно искуство, не може да го направат. Голем број од луѓето што имаа животно искуство си побегнаа многу брзо од таму кај што беа. Така. Добро, јас би се сложил со оној дел каде што велиш дека не се сите партии исти, дека има сепак за кој да се гласа. Сакаше да го кажеш тоа, дека не се сите, нели, привезок на одредени политички партии. Ти благодарам многу што ни беше денеска гостин и ти посакувам добро здравје, одлично изгледаш и да ни беше нормално повторно тука гостин. Фала ти на поканата, се надевам дека повторно ќе се видиме и ќе ти раскажеме некои нови приказни. Верувам. Драги мои, Петар Георгиевски Камиказа, тоа беше и имајте убав ден. Се надевам дека овој подкаст ќе го гледате. Доколку ви се допадне, треба да го споделите како би допро до што поголем број на луѓе. Стиснете лајк и сабскрајб. Се гледаме.